Нема докторска грешка и не грижа од страна на клиниките каде била упатена сега починатата пациентка со леукемија и позитивна на COVID-19, изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Според него таа била во тешка здравствена состојба и во клиниката за хематологија била лекувана според сите здравствени протоколи. За пациентката е повикан и консултиран и анестезиолог и инфектолог, и дадени се предлози за терапија, меѓутоа ми треба дефинитивно да знаеме од што починала пациентката. Знам дека тие денови, овие последни 3-4 дена, ако не се лажам, добива повторно терапија, која што обично е тежок период за пациентите после добивена терапија кај акутна леукемија, така да дајте да добиеме дефинитивни податоци, меѓутоа нема лекарска грешка. Пациентката со лимфоидна леукемија и ковид се лекувала на клиниката за хематологија, но поради ниската сатурација било побарано таа да се однесе во инфективната клиника за да биде ставена на респиратор. Оттаму рекле дека интензивната нега се реновира и не може да биде ставена на респиратор. Откако била препратена на Карил, им било објаснато дека немаат изолирана просторија за пациенти со ковид. На крај, пациентката била вратена на клиниката за хематологија, каде починала. На прашањето до министерот на која клиника ќе се хоспитализира пациент со ковид, доколку има потреба, министерот одговори дека сите клиники имаат интензивна нега. Интензивно лекување ние имаме скоро на сите клиники. Да не речам на сите, меѓутоа скоро на сите тие што се во клинички центар. Не само Карил, не само инфективна, не само кардиологија, не само неврологија. Скоро сите клиники имаат свој дел кој што се вика интензивен дел и кој што овозможуваат специјални услови за третман на пациентите. Така да никогаш не се случило некој пациент да не се третира. Директорот на инфективната клиника Фадил Цане за Канал 5 во Порака објасни дека пациентката била прегледана од инфектолог и било дадено соодветна терапија. Според директорот, пациентката била во тешка термална фаза кога е потребно интензивно лекување од страна на хематолог, што не може да биде спроведено на клиниката за инфективни болести. Сметаме дека неможноста за контрола на основното заболување во термална фаза е причина за тешката состојба и леталниот исход на заболувањето на оваа пациентка. Кај имуносупримирани пациенти, било која инфекција може да доведе до влошување на основната болест со неможност за нејзина контрола. А од опозицијската СДСМ, која првично го обелодени случајот, и денеска барат одговорност за овој случај и истрага. Министерот Таравари да не чека како што чекаше вчера и веднаш да се зафати со расчистување на овој случај, но исто така да се зафати со расчистување и средување на состојбата на инфективната клиника, за да нема друга жртва. Директорите на Карил и на инфективна клиника исто така треба да излезат пред јавноста и да дадат одговори зошто пациентката не била примена. Таравари најави дека здравствениот систем ќе се подобри со вработувањето на нови 300 специализанти, каде има најголем дефицит, како што се Куманово, Струмица, Титово и Кичево.